Океј. Значи, моја одлука, sad mogu reći pobjednika. Padel Masterclass natjecanja 2024. godine odlazi kod Davida. Bravo! Ja, David si je zaslužil, ni za brezveze zmagal. Svaka čast od srca. Него како да се вади македонска застава. Ало, ајде чекај, дали знаеш ти што е ова? Тамо где вечно сунце сја. Тамо е, а? Музика! Радувај се, Македонијо! Македонски народе, ви велам добар ден од студиото на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинската фреквенција и гледате новите издание од вашиот омилен неделен магазин Golden Carpet. Нешто после 15:20, ние сме овде удобно сместени. Јас и мојата колешка Еве Ванаска, јас сум вашиот домакин Миро Кацаров. Затоа останете на Канал 5 бидејќи ќе гледате нешто интересно, спектакуларно, а бога ми и забавно. Повели, ева. Добар ден и од мене, драги гледачи. Баш ни е мило и на мене и на Миро што одлучивте и ова неделно поплане да го поминете гледајќи Golden Carpet. Така е. Ние и овој пат нема да ве разочараме. Ке ви сервираме многу позитивен, но би рекла на поинаков начин. Невообичаено издание на Да, Golden Carpet. многу поразлично издание. Со едни ведри ликови кои минатиот период ги гледате токму на нашата телевизија, Канал 5 телевизија, во едно не секојдневно шоу, кој што мене ми остави и како впечаток, драги мои. Станува збор за шоуто Падел Masterclass, кој дефинитивно помина одлично на Канал 5 телевизија и нормално победникот е од Македонија. Шоуто го сочинуваат сите земји од поранешна Југославија, или наравно кажам бивша Југославија, но Македонија ја однесе таа победа. По тој повод ги имаме во студио двајца млади, талентирани, убави дечки од Македонија, кои што, како да кажам, некако, нели сите тоа знаеме, многу пати да кажеме, дека ги оправда очекувањата, ги оправда боите на македонското знаме, едно шоу кој што беше не секојдневно и нереално шоу, како и другите што сме навикнати, но шоу за бармени, драги мои. Станува збор за победникот Давид на шоуто од Македонија и Војко Вања! Да, се договаравме известен временски период да ги начекам во Скопје и да направиме една интересна емисија. Дечки, добредојдовте во студиото на Golden Carpet, сте прв пат, тоа го знам. И како ви свига атмосферата, Војко Вања, ти некој најме мрчеше вчера на телефон. Право, многу ми се свига атмосферата, фала на убаво најава. Како и секојаш. Јас вака би да замислил ова да е ринг и да не најавиш вака како борци, што е тоа многу големо MC скил да можеш да го поседаш кај себе, така да гледам зашто ти емисијата така. Ти благодарам, браво, ти благодарам, Вања, браво. Ми значи ова тебите како бидејќи си многу директен и искрен и вчера ми измачи на телефон. Со кој ќе бидам? Кај ќе бидам во емисија? Кој ќе има на гости во емисија? Кој ќе седат до мене во емисија? Добро, викам брат, окей, значи само па само ние да бидеме емисија. Ајде викам само вие ќе бидете во емисија. Има ли болje до мене да седи? Не. Вие си ја знаете целата структура и целата ситуација. Победник, најпрвен ти честитам. Фала ви пуно. Не е мала работа. Кој што сака нека каже. Кој што му доаѓа на ум нека каже. Да победиш, макар и на трчање на 100 метри умало, си победил. Така. А не на интернационално надпреварување за бармени кај што ми кажа во бекстејџот дека имал 1000 надпреварувачи. Да, 1000 пријавени. Пријавени. 1000 пријавени. Ај малце ми кажи поопширно. Пред се фала на поканата. Амбиентот е прекрасен, кој што гледате, опуштени сме овдека, супер е све. Така треба, таму ти дека седеш Елена Карлево ќе седеш. Така. Одма се стега на Крими рад. Осеќаш нешто од Елена, брате. Типни малце. Останало нешто. Да, типни. Ради. Да. Вака, има
Исти автопацир беше? Скроз. Таму кај тебе Елена Розга. Имаше 1000 сменивте улогите. Так, Што беше тоа? За надпреварот. Имаше 1000 пријавени. Претходно имаше тестови, тест на знаење, од кои Чи не може кој сака. Да, не може кој сака. Еве гледачите моментално додека Давид го објаснува целиот процес на шоуто, ќе имат време, простор и шанса уште еднаш да запознаат тие што не знаат какво шоу беше, какво надпреварување и ќе видите дека продукцијата мене ми беше одлична, камера одлична, продукција, режија, сценарио беше феноменално. Максимално професионално беше тоа све. Јас сум изненадан до сега. Тоа Македонија не сме имале, мислам дека и Вања немал искуство со некоја ваква ситуација. Ја вака поискусен? Да, ти како малце поискусен. Како мен смести. Нема. Како ме смести. Вања, мислам дека Ма не убава беше. Не, генерално цела продукција беше многу убава. Тоа што ти го кажа, 1000 надпреварувачи, сите имаа можност да се пријават. Да. Кој сака? Стварта е што нашата бранша поприлично е доста захтевна и во еден дел од емисијата тие кои што ќе ја гледаат, ја гледале, ја виделе. Добро. Збориме дека е многу големо чудо ако младоста го тепа искуството, затоа што тоа ќе биде некој продиджи у стварење. Затоа што тоа мора да имаш минули труд, минули рад кој што ќе наговестува на тоа што уствари ти како си ја работел работата. Не малце, 16 години у бар. Јас сум 10 години и кусурен каунтинг. 16 и 10 години у бар. Луѓе, то колку музика, колку нарачки, колку дим на цигари, колку различни карактери. 2,5 средни школи имаме завршено. Колку различни карактери. 4 средни школи. Кој ќе не праша некој факултет имате завршено, па има бога ми. 2-3. На бар Вања, да Давид, завршиш колку само браво. приказни за напуштање на брак, колку само тажни приказни, колку само срекни. Нема потреба од тоа. Не. Нема, не. Како? Знаеш што е Многу работа? пати е разочараниот лик кој што си доаѓа на шоу. Тоа е холивудско сценарио. Па ја од Холивуд потекнам, не од Штип. Не од Штип. Абе, носете го директно Холивуд, тоа нема. Или кај влегов јас. Више она аудиција поминал. Не. Работата е што кај нас на Шанке маца порелаксирано, знаеш, луѓе, ние сме научени да вентилираме на секаков можен начин. Ние не го чекаме, ти во Америка нормално, тој на шанкерот и сега ќе го отупи шанкерот. Ќе го отупи, да. Ќе го умре. Да, Не. ќе му ги каже сите проблеми од Кај ова. нас сите ќе слушнат, на крај шанкерот ќе чуе за такви работи. Никој од нас не очекува да имаме таков си момент. Така, фала добро, Богу. добро, малце. И затоа можеме ние да се не, Жирав. јасно. Да. И тоа е, ама види, тоа е Тоа е дел од сите- работа, да. Сите не мислиме дека тоа е кај нас присуството у бар, не е тоа. Работата е кај нас малце поцивилизирана, си доаѓаат си нарачуваат, си уживаат луѓето, атмосферата, знаеш да ја наместиш и останат работа. Може барменот да не е доволно со стручно познавање да го доживее, да го изживее твоето очекување што го имаш ти за вечерта. Тоа е многу често случка. Ама генерално кога ќе дојдеш кај некој што знае што прави, како го прави. Ќе збориме и за тоа, му земавме победата. Да, ајде да тоа се си вратиме дај, сега кажи, на човече, моментот. да. 100 луѓе има шанса, кои ги прошли тие прашања веќе и може да се натпреваруваат у сите држави. Па од тие се бира четворица, Добро. што Од 100 луѓе само четворица. од од сите градови, вкупно 20 се бира. Од 120 се бира за да Тачно. бидат у финале у Загреб. Тоа сакам да те прашам, 20. Мио кој имаше Црногорец, како виц, Црногорец, Словенец. баш како виц. Хрват, Срби, Македонец, Хрват, Црвени и Босанец, Босанец, да. да. Само Бивша можеш Југославија. хомосексуалец фали. Да. Па види, Не може да има и тоа, сега не знаеме. Да. Моментот што ние успеавме да стигнеме меѓу првите 20 таму, прво самото тоа беше успех. Двајца македонци бе. Четворица македонци. Четворица македонци влеговме у првите 20 таму. Најмногу македонци или најмногу словенци и хрвати, што имаш? Не, од сите имаше, Мислам дека сите на старт бевме имаше исто, сите да. 5 земји по четворица, 5 по 20, 4, да. Само имаше у Србија и у Црна Гора беа помалце пријавени, Да, нешто кај нив така. имаше по двајца или по така. тројца, Не мислам се нешто сеќавам. така, да. Не се сеќавам стварно. Добро. И битно е дека меѓу толку бармени пријавени из цела Југославија да стигнеш до тој момент у финале у Загреб. Добро бе, Давид, мене ме гледа повозрастна публика. Ме обожава повозрастна публика. Да ја објасним, што е бармен? Еде, повозрастните, бидејќи и фала и многу што ме гледаат, тоест не гледаат, што е бармен? Како можеме да го објасниме барменот? Знаеш, у нивно време имало игранки, такви некои работи. Постои ли бармен во минатото? Или сега тоа е некој нов имидж, нов тренд, ново име, бармен. Имало шанкер, нели? И тој шанкер само цик, цик, цик,
цк, Добро пице. прашање. Види, бармен мастика. Добра Текнува. аналогија. Да. Добро Да, да. прашање. Како низ годините проаѓа, мислам дека се менјаат трендовите околу тоа. Некаде да правиш шоу, да Добра, ако смеам да се надоврзам, Да, во суштина, само не. знаеш, ако гледаме хронолошки, секогаш постои бармен. Бармен е само англиски збор. Инаку Така, шанкер, да, тоа е така, англицизам. така. Ние сите сме си го прифатили кој многу други збори. Така е. Сега, во моментов тој англицизам кај нас значи некаков степа по твојата кариера каде што не служиш само пијачка, Апсолутно. служиш искуство. Сега, целата структура и целата наша професија има доживеано и црна ера, претурање пијачки, кај што го знаеме тоа кај догма од коктеливе ме боли глава, повраќам и останати работи, што се многу гнасни, тоа е нуспојава. Значи, тоа нема врска со професионализмот, нашата професија која што го захтева у 21 век и до кој ти очекувања мораш да се воздигнеш за ти стварно да бидеш успешен во оваа професија. Оваа професија е, ако го замислиш твојот омилен пијалок, како се дизајнира, како се прави, модерниот бармен е нешто налик на тоа. Значи, ќе ти понуди нешто кој што е најсоодветно за тоа што за тебе треба да биде вечерта да ти се исполни на некаков начин. А ги прецепираат ја така дизајнир- луѓето за кој како пијачка треба, например? Ти правиш некаква си анализа низ неколку прашања. по вкусови, Да, пример. ние имаме лимитирано време као бармени. Сега тоа порано не било толку. Порано имало филимена, ово, кратка приказна, имам начекано стара рецептура, книга на стари рецепти Добро. од 90-тите. Добро. И ние сега тоа да го послужиме. Што? Банкрот. Абе банкрот, одма јадеме А, банкрот. например, што? Тоа ти се 4 центилитри коњак, 4 центилитри водка. Што е тоа центри литри? Убитачно нешто. Тоа ти е брат, само- Long Island. Она. Да, збориме за дозерката. Дозерката, да. Мерилица, колкава. 4 центилитри, да речеме дека е чашка ракија. Сега ти чашка ракија. Да, да, Коњак да. у коктел. Ќе се прави статива ликер после некој. тоа. Да, Чашка да, да, ракија, да, уште да, нешто. да. Стави Кока-кола врз тоа. И слуша го Аца Лукац. И Бог да чува. Не. И Види, право тогаш во мислам тоа. дека била друга поентата на све тоа. Па, На такви состојки што можеш да очекуваш? Кој е крајниот биланс? абе, да паднеш сега през тоа е- камен. Сега тоа се камен, пиеле, да, тоа е бро. црна ера. Значи, тоа е Те фати од светски. една. Да. А кој ги измислува тие коктейлите? Секој бармен има право да измисли. Значи секој бармен. Да. Овие што се популарни, бе, ти што кажа вчера Long Island што го знаат сите. Добро, Ја ти го класич. спомнав и Old Fashion. Супер. Можеш ти да си измислиш некој да си направиш име, например? Најчесто- Миро Кацаров коктел, Еве може? како функционира, да бе, да сакаш? Не. Варијација. Перо Антич имаше бургер на Перо времето, да. Антик. Да. Можеш. И у суштина, тоа е исто као азбука. Значи, ние кога да научиш да збориш, да пееш и остали работи, мораш азбуката да ја знаеш. А, да, кај Пред да. трчаш, Да, мора да, одиш. да, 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 Да да. станеш. Затоа служат Long Island е класик коктел. Тоа се признати класици. И сега ти И мораш што е да знаеш- направен бармен? Да. Само што ти мораш да го знаеш. И сите тие се првенствено направени да се прикријат во време на прохибиција, да не изгледа тоа како алкохол. Затоа што кога влагале Јасно. раци по тие спикизи барови кај што се криеле во време кај што алкохолот бил забранет, коктелите служеле за да луѓе уживаат и дале во алкохолот, ама да биде прикриено, се сервирале у чаши, у шолји, у казани, у 300 чуда и личеле на сок, да не личат на алкохол. Тоа е суштината на коктелот. И сега Long Island, меѓу другото, стварно, совршено направен Long Island, Со што се не прави? се прави со iced tea, не се прави со леден чај. Него ќе го пробаш Long Island, има стварно вкус на леден чај. Тоа е суштината. И сега, кога ќе ја земеш ти целата сфера позади тоа, знаеш, тогаш добиваш некоја друга аналогија и почнуваме ние да креираме нешто друго. И тоа е суштината на барменството денес, во ова светло доба. Давид, ме интересира во текот на надпреварувањето, навистина имало доста конкуренција ти од други држави и се тоа. Си имал ли некој момент на предизвик што ти бил потежок, па си се мислел дали да се откажеш, дали постоел таков момент во целиот тој период? Таму сме тргнале ние со една цел. Да бидеш најдобар. Сега утекна над прерувањето, конкуренција, значи дечки спремни имаше
ќе каже и Вања, ќе потврди. Да се разбереме, на преварувањето, јас и Давид си бевме конкуренција. Да. Нормално. Јас Да, бевме да. за Сите огромна бевме награда, поединци. каде што јас не му попуштам на Давид. Да. Без разлика, да, ние као пелотон на она Тур де Франс, нашиот тим ќе оди напред. Ама најбитната работа е дека јас и он бевме конкуренција, немаше тука као брат, ние се сакаме као Бујро ме вети го првото место. Да, Да, јасно. Ова све беше за нас нешто ново, некој нов предизвик. До сега не сме имале вакво искуство. Ние смислуваме коктели, правиме варијации, правиме менија, правиме свашта. Ама тоа е у поголем период. Овде имаш за 10 минути да смислиш, за 15 минути да смислиш коктел 2 и да го направиш и да видиш што И не треба. само тоа беше, ние генерално на годишна база кај нас се одржуваат државни првенства. И сега јас сум многу чест на тие надпреварувања. И поентата на тие надпреварувања е кај нас да научиш нешто повеќе. И ние се преваруваме на надпревар кој што ние уопште немавме представа дека тоа ќе биде со камери, со студија, Ефтен со профи сечи, баш. крати, Да, тоа време, стварно тоа е не го ова. знаевме Ние ние појма остали. немавме за тоа. При тоа, искрено вака, да знам дека ја беше снимано и останати работи, Не може да кажеш. баш не знам Ќе се дали би се мислите дали да пријавил. се Ние пријави. вака да знаеме дека збори војкување, сам ќе го викнавме. Па, ја ти кажам, ама На вчера сето дали ти прашање кажам, му гледаме. слушај, дали ти кажам вчера. Замисли па да дојдеш и- Ше трет гостин ќе викал вчера. Да, да, Не ти Е, треба. не знам таму кој ќе викал, не страшно. Мислам, ја верувам во неговиот избор, ама жалосно кој да беше трет гости немаше да стигне да каже да се представи. Вака Ти ја имаше нешто- само рил на Ја вака Инстаграм. нешто чепкам поред тебе, али Чекај, Замисли, дај тоа под прашање едно и па. А ти за време на надпревар претпоставуваш ли да ќе бидеш победник или не? Реално сега кажеш да, ние мислиме. Дали реално мислиш дека бидеш победник? Да. Секако. видете реално која е мојата прича околу тоа све. Ја отидов таму да си докажам на себе. Абе за време на надпревар, некој ќе За време на надпревар. Да, Кога дали стигнав помниш? таму, Загреб у финале. Абе не е општо. Прашањето општо. Дали Секој дека ја посакува таа победа, нормално е, да. Али ја немав некои големи очекувања. Него Тоа. сакав да идам дел по дел, скалило по скалило и да си А немаше докажам предчувство некое? интуиција? како се да, како се шесто сетило. стеснуваше кругот и како се одвива, више може да и да осеќав и сакав и повише и желбата е поголема се. Да. Така да у старт немав некои големи амбиции дека јас ќе бидам прво место, него отидов таму да се дружам, да научам многу работи и само по себе полека видов дека можам, идев напред, чекор по чекор и дојдовме таму кај што сме. Мислам дека ја направивме земјава наша горда. Вања, Добро прашање. а еве, да речеме, ти да беше хипотетички дел од жирито. Добро. Дали би ги направил поинаку работите, селекциите, нешто? Леле, викнеш една емисија. Викнеш една емисија. Не, дај жите се бројимо на Викнеш една емисија. На една минута реч. Кажи колку време имам за одговор. Минута, брат, ко политичарите Максимум. Ајде минута. Дали би, сигурно дека некои детали би. Меѓутоа тука нешто што не ми беше јасно, не е ова класичен надпревар. Значи ова е надпревар каде што пак има камери, пак треба да има некаква драма, пак треба да има знаеш баланс пред камера и се останато. Така да не би знаел можда да се снајдам од прва ако не ми биде објаснето на старт како треба да се понашаме како судија. А нас ништо не ни беше објаснено. Да, како ништо, преварувачи, ништо, тере. пример. Ајде. И рекоа, Сакаш да се кажеш дека отворени. надпреварот беше психички да си спремен, не само да си... да, Јас обавезно. мене ме бутна на Обавезно. психа. Не бе. Мене ме бутна на Обавезно. психа. Да. Моментот каде што јас го бирам Давид од другиот беше тим, многу зебана јас реков прво ставате пријателство и не знам која е другата ствар така у прават по надпреварите, калкулацијата. да. Не може мене да се Малце Ние сме- сарвајварски. Ние сме од деца, ние сме влаја растени зграда до зграда, влез до влез, ние цел живот сме тука. Мене гајле ми е дали се во прашање пари, слава. Да бе, нормално, Знаеш, да, она да. цел ѓавол кај што живее, џабе. Мене ми е битно Тако у беше тој момент маска дека животу на така, да, братски. да, брат И со тоа е брат, тоа. да. Али после тоа кога ја сватиш дека е на регија од 5 и бивше ју, си викаш ова стварно може да биде спинувано, ме разбираш? Ние кредибилитетот пак го градиме врз основа на тоа какви сме ние како личности. Че јас сум живеел у Белград, тоа се мои браќа, исто.
Така е. Работата е што ние не можеме си го дозволиме тој дел. И викам, ова можда би можело да фати некој си друг тертип и Да тука влезе друг сегмент, да. Тука некако не ми се свиѓаше. А како цело време доаѓавте до идеја за коктели, за различни коктели? Како доаѓа до идеја за победничкиот коктел? Дали се надпреварувате, дали правевте ресерч на тоа што го знаете, некои анализи дома? Дали знаев дека тоа ќе мине? Тој коктел може да мине бидејќи ти минал претходно твоите работни искусни денови у мал милион кафани што си работел, кафани зборам, кафиче, не кафани. Значи малку Види, жаргонски. секако е дел од искуството тоа се. Идеи и што имаш И како доаѓаш до победничкиот? Што ти текна? Кај мен, на пример, Не е еден коктел што го направи не еден, победнички. значи Треба победаш секоја рунда. Ја знаеш како се водев, добро, кај ма. мене не идев по класици, коктели, Сега па варијации хипотетички или кажав оно, јас. него идам фристайл. Тоа е, не знам, некој момент што не го имал секој, вкусовите, да знаеш да ги комбинираш. Најбитната работа Тој си роден за е коктел баланс. мајстор, а како? Најбитната цела работа у све е баланс. Балансот, да. Да добро го избалансираш тоа. Ти 10 милилитри да ставиш од нешто повеќе у коктелот, Еве можеш да 2,5 ги милилитра да Ама ти ставиш. си го повише. осеќаш и Вујко, Вања, ја не можам да го осетам. Можеш да го Не, осетиш, можеш, ако можеш е да го небалансиран ќе го осетиш. Ако е Го не, осетиш, ако е да. too much небалансиран, но тие 2 милилитри што нема шанси. Јас ти кажам- Баска направен магија негде у клуб. Не правиме мора. Затоа не служиме пијани гости. Затоа не служиме пијани гости. Забрега. Ние затоа не служиме пијани гости. Суштината она што он го збори, балансот е вистина. И многу малце луѓе знаат што значи баланс и колку тој може да биде деликатен. многу битен. Значи, ние кога го работиме балансот и при тоа некој коктел стварно се изготвува неколку пати да го пробаш. Тие коктели ги правевме на лице место. Ја не ги пробував Да, не ги делот, Така да кажеш дека пробувавме ли? иновативни бевте и на лице место. скрос имагинација. Ја не ги пробував коктелите, делот Да, коктелите, ја какви не имаме пробано коктели. Значи идев онака скрос што сум У умислил. главата, Знам, тоа. од тоа толку ги измешаме овие вкусови, ќе направиме и тоа да испадне нешто. Од сите регии кои што да речеме дека они имаат поише немаат поише пристап на вкусови, ама Поголема палета. генерално туризам, добавувачи генерално во тие регии, например Белград има 7 години пред нас. 7 години Зашто за ова? за бар. А вака е 700. Па види се. Кој што викав за Албанија дека за 5 години ќе бидат 100 години пред нас, така да и за Белград. Е да па кажам Вања исто. не ли се бај сега да не отвориме Да не така отвориме политика, да, нема простор за политика у бар. Ајде. Давид, а ти последно, кога си направил некој коктел така да си смислиш во главата, да си го пробаш и да речеш, ова е катастрофа. Ти се Блюотина. случило ли нешто такво и кој коктел било тоа? Така не се случи. Види, тоа е И да нормално. ми го даш на мене на жанк, на пиве. Да не иде Дојде фира. Миро Кацаро на пиве. Говориме за гости да даеме нешто, не. Ние што сме пробувале, бе, за ние гости. цело време сме у тој момент. За тебе. Сакаме вкусови, сакаме кујната да ја мешаме со коктеливе, да пробуваш различни работи. Пробај ги нови се вие од Да, витаминка. фрли. Со Многу пистачио. сакам. Фастак, у душа ми е. Многу субави. Така да цело време експериментираме. Нормално дека нешто ти испадне како што не треба. Ако не пробуваш, нема да знаеш. Да. Така да. Леле, А некојаш некој ти се пожалил така да го послужиш со некој таков коктел? Не сме дале ние на некого нешто што не е добро. Аха. Бар ја. Тоа се Мислам некои дека ја одобрени има некој коктели. нека пише некаде. Еј, со фастак си ме погодил. Многу се Знаеш, добри. што преска која застана, Видиш, тоа што регла, збориш видам. вие? Стови влизат. Земи си. Стови чоко, стови. Јаве деца овие. Земи овие, земи. Земи овие, леле, тешка драма е ова. Така? Браво, свака. Е, вака дадам како после тука. Појден пакет цел од Свака час за витаминка. витамин. Ама ако има фастак, Има бе, ќе ви ги давам. Добро. Си уште едно, ќе две. тоа што треба тоа. Од Седи, вкусот добиваш инспирација за некој коктел, Така не. нешто Одма. такво? Одма. Одма, бе. Не бе. Најбитната работа, сега на пример, ја може ти кажам Ова три са вкуса кои што антикоктели, одговараат, три вкуса што одговараат со Со ова. ова, ај. Да речеме малина, биодел на пример и некое си маскарпоне од озгора као пена. Збори македонски што е маскарпоне. Маскарпоне ти е вид на сирење, она што у тирамису се користи. Ти сега, ако гледаш сега, како го деконструираме. Ова е кремаст вкус. Само до чого стови, значи чого стови ова фастак, има кремаст вкус у него. Фастакот кој ги осомелеш, кој ги го направиш Да. течно состојба, Да. он е доста кремаст. И сега на пример ние како се играме, играш со структура. Го пробаш и кажеш, кремасто. Чи можеме да играме со рум. Рум е доста висока единица на шеќер има, што значи дека структурата на самиот коктел би идела
со ова. Значи рум, фостак, маскарпоне може да има некоја земјана нота, некоја мача, многу обожавам мача сега да си играм со тоа. Ќе одговара зелено со фостакот. И горе од озгора, знаеш како што иде маслинка, знаеш како што иде маслинка, например, у Дърти Мартини, ќе ставиш А зашто Дърти го викате? Дърти е затоа што сок има унутра маслинка, па така го А направиле. зашто иде па Маслико Мартини, го гледам по филмот и ностоп ја прашам жена ми не знае да одговори. Не ја пам жена ми ја прашам, те прашам. Зашто има ностоп викам, зашто бива има, значи оде па нели сите филмови се со наједноставно да Што е маслинката и Марти, што е тоа, колепче и сиренци, ајварче, што? Да, не, као лепи сол. Така иде толку многу. Многу. Фората е што? А маслинка и водка иде ли? Може. Може, да. Да, Нека Ја бел. мислам маслинка све дека иде. Усве, ама суштината е, маслинка е генерално универзален некој си вкус, исто како што водка би идело у скоро секој коктел. Ама, маслинка можеш да промашиш со нејза, само стварно треба да не знаеш што правиш. У суштина, маслинка у Мартини иде добро, затоа што го надополнува вкусот. Има голема количина нејза у сол. Сол така сол, нема никаков вкус, само појачува се останато. И така да... Као текилата што ја пиеме со сол. Тоа јас ќе да. прашав. Текилата со сол, а мартинито со шеќер вака. Ау, никако Не, не, тоа е Зошто грешка така прават? максимална. Да. Не Тоа е знам грешка како ли? некој Многу го направи. така служат. Сега да се разбере, има грешка помеѓу мартини. Мартини со шеќер, тоа е вермут. Вермут се пие со шеќер и тука ние пиеме вицаи Клајд Велајци. Значи катастрофа. Со лимонче такво, тоа е од времето на конобарите, од времето на не знам ти ја што. Мартини како коктел е или джин или водка со минимално количество на вермут, мартини, и сега ако е драј, па има сок од маслинка унутра, дрти. И така дале има некои варијации да не Јас сум слагам ставил сега. расолница у коктел од Состава. мартини. Не Значи бе, тоа е да. Значи расолница. од зелка Нели мириса? мириса, да. И? Али мене пример, пошто ја многу сакам да пијам тоа. Расолница? Да. Викаат дека Мене ми многу испадна било добро добра. за мамурлук, точно ли е тоа? Ја не Да, пијам да, расол. И ја Помага. не пијам расолница. Не помага, можам да ја смислам, Не, да. Види, Ја тоа не ти е знам. електролити, Ја, Миро. да. Тоа е Електролити, електролити. така е. сол и вода. И витамин С. Мајка ми чај од куркума, сака кога сум болен да ме направи во брод, па нема шанси да го А испијам. куркумата не е толку лоша бе, Не е лоша, супер е, за коктел е многу добра. Па не мириса куркума. Да, има, не, куркумата меѓу другото е многу добра за инфузија, пошто кога ја инфузираш има кинин во нејза и кога ќе ставиш тоник станува флуоресцентна. Многу ми се гледаш дека дечкиве кои се вичам, они се насочени во овој правец и се професионалци. Да. Значи не е Се сега гледа муабетов дека тука се. се дојдени они само за да турниме да кинисам, као јас се работам, ама на пола работам само колку да печелам и да издржувам фамилија. Не. Многу ми се допеќе затоа што момците се образовани, знаат, освен тоа што знаат што прават у животот, нели го кажеш, не, знаеш што правиш, не е само да знаеш што правиш, да знаеш тоа што го работиш, дали го работиш со волја, Мисли, дека со сака да го желба прават. и дали го знаеш. Ти мал милион луѓе, не само Македонија, општо светот стана една глобална проблематизација од тоа што секој знае се, Да. Тоа. буквално. И секој може да каже. И секој можам и јас. Можам ја колку. Лесно е да ќе седнеш кај мене водител ќе беше. Лесно е ќе идам во шан, ќе пробам, ќе направам 3 коктел, не. Но пронатаму треба да продолжиш да го работиш тоа и треба да му навлезеш у сферата на работењето кој вие што се навлегли, кој јас сум навлегол 20 години на телевизија. Абе, треба Така да да го браво, бе, сакаш, фала ти. Тоа е Фала ти, најпрвото иначе- е, Фала, не, ова е стварно за... Те удри малце не боли половина став човек. Да, стварно ова го заборавме. Да, Дончо не работи ништо. Не, фала ти. Да, у суштина, изненаден. угостителството... Многу информации имате. Нема крај ова нашо Угостителство, да. Цело време се надоградуваш и ќе пробуваш. научиш, да, кога ќе научиш нешто, јегото расте у плафон и Тоа е викаш, супер, ау, да, сега да. знам све. А уствари ништо не знаеш. Ти се надоградуваш не знаеш секој колку ден. не знаеш. Така е. И како што учиш се повеќе и така кривата на знаењето и самодовербата расте до еден момент и у еден момент застанува. Као пикот. Знаењето почнува да иде у нагорна линија, а самодовербата опаѓа затоа што Така и кај тек нас тогаш јавните личности, сфаќаш така и кај нас, да. колку не знаеш. Така е. Затоа што ја не можам да бидам сега да бидам галамџија и да пошто има уште простор каде што гледам дека ова би требало да научам. Ја никад не би си дозволил на себе да кажам дека јас сум најдобар у ова и најдобро го А ти знам. текнали кога Зашо? седеме кога викаме нај.
ама тоа помали, али го, да, ама сваќаш тоа е прво за место, така. меѓу нас прича. Сакаш зашто сме прво трето место од колку и таму. Да, браво, дечки, браво, супер, одлично. Факт е дека, ајде пак на кај Давид, зашто знам дека ти ќе се вклучиш Да, во секој да, случај, да. затоа прво на кај Ја тоа Давид го ти ќе се гледам. вклучиш, немам проблем. Така и продолжи, така и продолжи. Јасно е. Уживај. Ти пај фали. Како ти е? Јас Камерата слизам од близко дое, како Слушај, викаше? ама тебе, брато, дело овак. Да си ги поздрав моите Фокаво. Моите Фокаво. Еден голем поздрав до Фокаво кои се наоѓаат во градски трговски центар. Има 30% попуст моментално за сите моторанти и за сите оние кои што сакат новата колекција. Нека кажат само Миро Кацаров ме прати, со Војко Вања го гледавме на емисија. Молим ле. Ема више Факт е дека во секоја работа и се што правиш ти имаш некој слабост. И самиот напомена, не можеш да бидеш најдобар, колку и да си многу добар, не можеш да си кажеш дека си најдобар. Што мислиш, кои се твоите слабости? Например, некој нешто ти каже, сакам ова да ми го направиш, ти си кажеш, ај се, ова да не го зезнам. Има ли таков момент? Го замислев малку. слабости, не знам, обично јас сум лик што многу сум перфекциониста и сака да е све под конец онака. И дома ми е така средено и на работа. И нашава професија, без тоа ти не можеш да бидеш успешен бармен ако не ти е станицата спремна, барот спремен, све организирано. Порано викавме спремен, бармен е добар бармен. Да, Да. вистина. Да. 90% од работата е спремањето. Така да, не знам ева нешто дали сум... Спремен е. Види, увек имаш нешто, имаат луѓето очекувања од тебе. Да. Пак некоја ще јаде јанза, дали ова добро ќе го направам и све таа, може од тебе некоја размислување и не знам како да се изразам, Давид, а напорно е постои бармен, нешто, постои. бидејќи доа. Како не е напорно бе брз. Значи, бар е кратенка од бариера. Што кога ќе влезеш у бар, Немаш бариера. ти имаш, не, ти Или имаш бариера со гостите. Затоа што покрај се, да, ние сме дел од ноќен живот. Ние ја контролираме мање више ситуацијата. У едно од видеата баш зборам центар на внимание. Центар Да, паш. тоа го видов. Да, тоа е кул, се звучи малце егоистично и се. Егоистично, ама добро. А ако нема врска, Така е. барменска структура, да знаеш дека многу големо его има. И ја имам големо его, џабе ние да не се правиме сега тука као Исус. Не, имаме его. Суштината е дека ние знаеме го вредиме, знаеме што правиме и ние мора да сме чекор пред сите вечерта. Дали тоа е се уште модерно кај тие баристи? Кои што најчесто ги привлекуваат Фрлање? да туристите Многу добро. на плажите у Малибу, на плажите оние тропски горештини. Да. Да. Тоа не може да си помогнат луѓе со тоа. Тоа Само што ние кај нас немаме многу дечки Така. што го прават Е, тоа. имаме Еве ние неколку. пример ја искрено никад не сум пробал тоа, не дека не можам. Значи тоа е само Не можам да ја фрлам, не можам да ја фатам. И ја брат. Да. Значи тоа е само атракција. Да. Не, види. Ама тоа е пак забава. Тоа Ние е- сме театар тоа е бе, на крајот. барменство. Исто. Атракцијата, тоа е тоа. Барменство атракција. исто. Значи, театрално, он пак умее да фрли. Не е битно. Ти пак умееш елегантно се Да. да наточиш, да направиш, не мора да фрлаш Да, боци. да, така Доволно еден поглед да направи магија. Значи си имате своји манири, не? Гледате? Не, Иначе Суштината на е- прашањето, дали е тешко? Еј, се опуштите, фала му Бог. Помина емисија и текна се опушти. Гледам се насме. Ја последно како Не, работев у Тина, работев и у Мин. Втора, трета смена. Можеш да замислиш колку моменти треба ти да ги поминеш Од и да Дупер ги не ли издржиш работеше дете во и на исто? сите да им удоволиш. од Дупер не уште е ли? у кинокарпа. Од Дупер Илчо, да. Илчо таму Кино беше. Карпашов, Он ми сега, даваше пиње. Ти изгледа не си ме фермал. Сум ти бил Сега ме ги антипатичен овој. Не, овој Миро доа Значи, телевизија, добро. па така. Дали е вистина тоа јас што сум слушала разговори муабети дека девојки многу сакаат да флиртуваат со бармени. Дали Кај има мене, вистина? стварно ме најде мене за въпрос. Па убави ти се деца, зборувам? Да, многу убави сакаат. деца сте ви Да, многу двајца, што? сакаат. Многу Зошто? сакаат и треба да А сакаат. какви разведени девојки или сингл девојки? Мислам Секако. тие се сингл девојки. Ама се глуп се написа. Секако Е како ле некој со дечко ќе ми флиртува, ќе те скинам колис хартија. Да дојде со мене да флиртува со тебе или со Давид. Кај видели с хартија? Кај видели с хартија? Затоа мислев, пошто и јас ја работам работата. Дечки, а имате ли вие своји идоли? Дали бармените имаат луѓе од кои што учат? Дали бармените имаат некоја книга по која што сите овие манири и сите овие
ситуации во кои што се наоѓаат ги имат прочитано или едноставно што кажа Вања, тоа се следува на искуство, на желба, на љубов према работава или Тоа е пред се. Љубовта е пред се. Вања. и доле имате тренер, имате професор. Така се, значи јас генерално и као секоја професија сите се растат со одредени ментори кои што ги зимат. Дали се тие реални Ментори, или виртуелни. Така. Имаш некого кога што пратиш. Јас на пример го кажувам Ѓорги Симјановски како мој ментор затоа што мене он ме вовел, сакал некел кога сум барал ментор, мене ми текнало на оно што он го правел во бар кај што сум бил јас гостин. Јасно. И ја го гледам он како се понаша со барот, со колегите, со ова, со оно, викам, чекај овдека треба да има ред, треба да е средено, знаеш, пак луѓе зависат од тебе. И сега тоа менторство понатака ти си автоматски ментор за сите за кои што работат со тебе на место. Дали си ти назначен за нив ментор као ти си ментор, нема врска. Ти си пример за тоа што го работиш. И исто човекот со кој што го делиш барот. Значи, јас и он ако работиме во исти бар, он може мене ментор да ми биде за одредени работи кои што мене ми фалат, кои што јас не знам дека не ги знам, а он ги знае, и јас исто на него. Разбираш? Така да ние кога сме се спремале, колку јас сум го спремал него, толку он мене ме спремал. Да. И на самиот надпревар, колку и да бил спремен, и јас колку да сум мислел дека ќе победам во секој момент. Многу работи научиш. Велат дека бармените знаат да го проценат човекот, преска не ми го одговори. Знаеш ли, например, доаѓам, например, не знам кој И јас спомнам, доаѓа Кики Вановска, доаѓа Тамара Тоевска, доаѓа Христијан Мицковски, доаѓа Зоран Заев. Може ли да го процениш што ќе пие, например? Да кажеш ова е политичар, ова пие, ова е водител, ова е манекенка, ова е пеач или ова го знам од град, пие ова. Малце кажав различни професии, но ајде може би од обичниот свет, не мора се да се не Сакаш ти за политичари да збориш очигледно. Да, јасно. Јам политиколог сум, завршено дипломатија. Браво. Јака работа. Види, реално поголем процент дека можеме да погодиме. Така. Прилика знаеме кој што Например, ги пие. ако дојдам јас, извини, Давид, доаѓам јас у костим и доаѓам у мајчка Зара или Бос. Може да знаеш што ќе дојде овој костим и овој што ќе дојде у Зара и Бос? Веруjem, многу поише луѓе доаѓаат со Бос мајчки што не може да платат него или луѓе кои Тоа што беше не мало. знаат. Суштината не е Значи, тоа. Да, вештачко. суштината не е Не тоа. е тоа Ти го суштината. сваќаш дека тој што ќе Суштината, носи да. Бос, значи, Не, нема. а не го мора да го Значи, гледаш. ние поставуваме прашања. Тоа што ти кажа Тоа е преска, customer ние имаме service. кратко време да добиеме информации врз тие лимитирани информации да предложиме оно што е најдобро за тебе. Стрикно ми одговори на прашањето. Доаѓа некој манга. Добро. Нели, у нас метовир, ново, оно и му викаш. Зависи за тебе што е манга, за мене што е манга. И што, саш да кажам тој манга што ќе нарачам? Тоа ми треба. Манга исто и кој дој ваков човек, се манга, зборам манга, да, не. Да е таму на девојчињава што пијат и за мене е еден Грегус. за лајче стисна. Да, тоа е тоа. Тоа е тоа. Могуче, не, да. Не можеш да погодиш секој, Не е значи точно, релативно е. не било. е точно. Не можеш, Не е затоа ние уопште комуницираме кој што Вања збори. Прашуваме Ќе те прашам, прашања. Што сакаш, што Јако пиеш, или кои слабо, вкусови? Пиеш сладко, виски, пиеш кисело, водка, горко, пиеш- љуто. Ете така. Те прашуваме, тоа се програмирани прашања врз кои што ние добиваме информација за да ти го видиме твојот профил на вкусови кои што го сакаш и го Јасно. цениш. Тоа е како исто како од изгледот човек не можеш да го процени. А инаку книгата Нели? по корицата. Можеш да сгрешиш. Да. Јас за тебе ги речам дека си ваков и таков, ама не си. Да, но кога сум живел у Дубај и кога работев за голем спортски бренд, и кога сум бил на менеджерска позиција, имавме customer service, кај што учевме дека мораме да го видиме, пример таму рапите, мораме да го погледаме од горе до долу. Ако тој носи на пример скапи брендови, да не ги именувам, онда знаеш дека тој има да плати. Да, ама од Дубај фейк роба не постои. Али, Нема Добро да те поентата слушам. е, да, поентата е, ја поише би се водел тука на некои други ствари, не толку као Бос, Мос, Армани глупости. Добро. Поише кој што мајка ми вика, погледај го у обуќу, па го пусти у куќу. Значи го гледаш према манирите човекот. Апсолутно Од управо, сам дека ти старт, поздрав. од сам, да. Апсолутно. Поздрав, Буце. Апсолутно, апсолутно. Кога ќе застане и кога ќе го видиш и ставот, стасот на начин на кој што тука знаеш ти со кого разговараш. Си јас И да. тогаш, да, и знаеш, ме разбираш, тоа не можеш да го фејкуваш тој дел и ниту пак човек може да го фејкува. Знаеш, плава крв е не нешто што кажува он дека Лоро Пијана го прави, туку е нешто што во себе го носи.
Заклучок дека мораме да направиме 2-3 збора. Мораш. Муавет со секој човек случај. па да видиш што ќе У сака секој и да му го погодиш А у таа филмот. гужва, у таа музика, у таа галама? Нема врска. Се снаоѓаш. Нема врска. Знаеш, да? Кој кажа Јас морам, да. Кога ни дадоа Бадел Коњак и Бадел Пелинковец, вика како ги испоите овие. Бармени сме ние, ќе се Да, ќе снајдеме. се снајдеме. Ќе се снајдеме. Така да, ќе се снајдеме. Ќе се снајдеш, поентата е таа. Ќе снаоѓаме. Да, да. А мене ми интересира, зашто еве, например, сум седела со другарки и ќе забележат некој дали бармен, па и келнер, некако на одреден начин се однесува и знам, се сеќавам на другарка ми рече, Неваспитано? не, на друго мислам. И за тоа ќе Овој разговараме. сака да ме натера повеќе да нарачувам, овој заради тоа е толку фин. Дали има некоја тактика фора што ја правите? Види, тоа е- за тоа е- повеќе да нарачуваат. Сепак- повеќе да сепак- Јас знам, бар- они ќе одговорат. Јас знам Сепак, од мој да, пример. сепак бар е бизнис. Да. Како Ми го бизнес земат точка, ти мораш да имаш Нема емоции апсел. таму, да. Тоа што ти ми го сугерираш во моментов, се слагам и е кретенски да на некој му ставаш пијачка у уста кој што он не сака да ја пие. Поентата и јас, мојот тим што го учам, е да поставаш прашања и кастом тейлор момент да правиш за нив. И кај мене не треба да пиеш цело време. Ти написе чаша вода, битно ни е на нас да си тука. Значи, тоа е угостителството. Угостителството, за разлика од бизнис моментот, е каде што ти си ни на нас гостин како дома. Да го гостуваш. Го гостуваш човек. Ти си тука за него. Да, и ти му пружаш некаков си момент топлина. Се осеќа пријатно. Каде што ќе свати, знаеш што е разликата? Тоа што ти си го осетила е разликата помеѓу добар и лош угостител. Ако осетиш дека сум на твоја страна, тоа што сум јас добар угостител. Ако ти сматраш дека јас сакам да ти увалам нешто, плати си ја сметката и оди си надолу. Има ли мода? Каква мода? Барменот, барменството. барменство? Има ли коктели кои што излегуваат од мода? Да. Да, нормално. Има некои грешки што ги прават младите бармени денес? Не учат. Знаеш Не кои учат, се не грешките? Кога не ги Главите слушаат своите менторите, се таму се знае. грешките. Не ги слушаат менторите. Не, Кај Не, кога не не, ги да. слушаат менторите, таму се грешките на младите бармени. Толку. А дали чашата, украсувањето и мразот понекогаш се поважни од самиот пилот? Многу побитни. Затоа што Да, прво не знам окото пие, после тоа ти сугерира на мозокот што ти устари Така ќе е. пиеш. Бојата, декорацијата, аромата и каков филинг има самата чаша е многу побитна некојаш и од самиот. А ги имаме ли ние тие големите мразови кои на запад? Ги имаме, дојдете да. Имаме. на убар. Да ни Дојдеме? Добро, важи, нема проблем, ќе не Затоа поканиш. и у надпреварите што се кај нас Добро. има оценка на. А што е финтата со големиот изглед, мраз? мирис. Големиот мраз, без разлика колку и кога ќе го видиш она на YouTube кога тргаат и викаат дајте ми поише коктел, големиот мраз само го контролира по концизно ладењето на самиот коктел и разводнувањето на пијачката, да не се осети после тоа дека пиеш вода. Вода. Него да испиеш коктел колку што ти е намерено да пиеш, да изгледа тоа визуелно атрактивно и сепак да го пиеш коктелот како што е намерено да го пиеш. Кога ќе видиш голема коцка мраз, да отприлика да знаеш дека си у добар бар. Имаме ли ние клиенти за добри коктели? Имаме ли ние луѓе кои што имаме ли? Да. Имат ли македонците сенс? Има. Има, полека повеќе од полека. што си дава. Ние Абе, работиме што на мислам тоа јас? да ја креваме културата малце и да Дали ги имаме новите трендови на коктели? Дали вие бармените го правите тоа што го прават у Лас Вегас, у Дубај, у Копенхаген, у Гетеборг, у Сингапур? секако сме у текст трендовите, фала Богу. Секако сме Мора у да се тренд, прати. Малами, Ние сме Мајами, у Лас тренд, меѓутоа еве јас лично ги имам поминато тие трендови секогаш ќе се измислуваат. Меѓутоа мојата тактика, моментално стратегија е да го пренесеме нашиот вкус, да го интерпретираме на начин на кој што на самиот македонецки му биде јасно што уствари значи трендовски поставено нешто на наш вкус. А имаш ли или имате ли омилен клиент или нарачка кој никош нема да ја заборавите или никош нема да ја кој што кажа фубаво. Нешто што еве до ден денеска кога и овој што ми нарача човече. Или некој клиент доаѓа на фацка интересна, да? Како не, обожавам, например, кога ми кажеш класика коктел и кога ми кажеш за тебе сакам, класика коктел? например, Old Fashioned го зборевме. И сега Много, ќе дојдеш ќе ми како- кажеш сакам Old Fashioned, да, имате преференција за виски? Да, сакам Knob Creek со чоко битер и оранж битер да ми го направите. Сакаш тако, не ли? Како не Ти се сакам? исполнува душа Абе, да. посебно кога Да, знаеш да. дека тој гостен пробал нешто што е многу убаво, ме разбираш? да. Сакам да го пробам и дури јас го правам за него, јас ќе го пробам. Наравно. Кога ги го пробам и Така кога е. ќе му ја сватам поентата. па инспирација тоа е А автоматски. виски инспирација. саур, зошто тоа стана толку нешто популарно во последно време во Македонија или јас? Ние сакаме кисело сладко.
Да? Као Мислам нација. дека со ангустурата ние направивме циркус. Топ. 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 Сакаат луѓе. Сакаат, да. Сакаат. И се пие, ја го имам пиено. Како не, знаеш, јас викам, за да осетиш бар како што треба, праши го ти на класик коктел што ќе ти направи. Ќе видиш ти на класик коктел. Тој од друг јам А иначе слуша, да. ако никој ништа не знае шта ти радиш, никој не може да ти каже дека тоа што го правиш е лошо. Да. Не свегаш? А има ли некој коктел, ќе искористам англиски термин, overrated? Никако не е ништо специјално, ма Преценет? си преценет, Да, баш. да. И сите го нарачуваат и си викаш, веќе со За мене лично тоа би било Bloody Mary. За мене лично тоа би Тој било постои ли уште? Дрти мартини. Дрти мартини, екстра дрти. Као мисли, тие сакаат да добијат некаква суштина од тој коктел. Ја дрти мартини, судете ме, кудете ме, што сакате правите, стојам на своето. Не е тоа лудило некој коктел. А може ли да исклучиме еден коктел? Али, Кој? али сум пробал, девојка ми има направено дрти мартини. Боле нешто не сум пробал. Тука се подразмислив. Дали да Си ги се пил на правил Давид коктелите? Како не? Да, кој ти е најобшто? Давид, според тебе, кој коктел може најубаво да го направи? Давид, од сите класици стварно може сите да ги скине до еден. Тоа знам дека го кажеш дипломатски, другар ти е брат ти од мало. Кажи ми кој наказ на пример? Нешто што од него имам стварно пробано и од кај настана она на крајот на финалето кога му викам прво место. Се спремаме за надпревар тука во Македонија. И прави коктел со аперол, со водка, со чили, со сол комбинирана, све Тоа беше комплет. мада беше. Pink mixer style швепс. И чили стај. Да, чили пиперче на мало зелено. И тоа кога го пробав, уште имам сликата. Кога го пробав тоа, само реков прво место. Прво место. Браво. Само реков прво место. Наистина така искам Иначе да гледаш? пина колада може да исклучиме од менито. Менито на класици. Да, Менито на класици може да кокоси, исклучиме какви дефинитивно да не Јас нарачува дека ништо не никој. знаем за коктели. Пина Дајте колада кажете ми доаѓала. уште еден трик, пошто треба да пошто ќе познаеш добар коктел. Добар коктел. Да. Балансот е сладко Кога кисело. кажам, Пак се враќаме на тоа, пак се враќаме Миро, тоа е најбитен момент. Ти се Например, свиѓа или ја- не бе? Готово. И вкусови. Најбитната работа. Ја на пример сум стручњак за многу работи, нема врска. За кафе, за вино сакам да сум аматер, иако доста знам. И најбитната Браво, работа се кај свиѓа, кафе се и свиѓа, вино да. ми се свиѓа или не ми се свиѓа. Се со браво, исто ја. Не го правите сега. Исто. кој знае Мене ќе ми што. дое некој вака, онака, бе, Не, джабе. да, Јас не сум порастал у Франција, Знаеш, ни у ние- Италија, на некој Да. ранч. Ние, знаеш- Татко ми да е некој милионер. Не. Ува, да, или ми се свиѓа. Грешка си затоа што ние пред се у Македонија толку многу вкусови разпознаваме Се со и по толку многу вкусови убаво можеме кажа да бидеме дефиниција, или ми се препознатливи. свиѓа или не ми се И свиѓа. крај, Толку. кај нас, знаеш Што е зашто сега? долго време И не ти го успева? мешам, па чекај, па... Нема поента. Нема поента. Или ти ми се свиѓа, или свиѓа, не ми свиѓа. не ти се свиѓа. Крај. Добро. Јас тоа го охрабрувам секој гостин да ми го. Добро, тоа е релативно сепак Вања, ама ние правиме нешто што треба да е добро. Па на крај ти збореше нешто милионери и ме инспирираше со бакшиши. Како ќе се пофалите? Кој е Градот најголемиот Турција. бакшиш? Град од Турција. Бакшиш е град од Турција. Не, види, да. Не. Така о, се шалиме ние меѓу нас у бар. У суштина, Ова некој бакшишот нема да остави овој, знаеш, Бакшиш, е град од Турција. Види како се игра. Да се каже дека луѓето треба да остават бакшиш. Да, не, например, кај мене у бар сме доста задоволни со тој дел. Генерално луѓе не оставаат бакшиш, првенствено затоа што се задоволни од условијата. Да, да. Суштината на бакшишот е само и тоа. Ме разбираш? Значи, некогаш бакшишот може да биде 1 денар и ја тоа го користам. Ја оставам 1 денар кај што сум тотално незадоволен. И ќе оставам 1 денар Да само свати зашто си за да го оставил. сватиш, да. Ти оставам 1 денар да сватиш дека услугата, ти пишам Google review, ова си утнал, она си утнал. Еве ти денар. Да. А некогаш кога ќе се изненадам така или доаѓам нерасположен и ќе ми го погода 200%, го оставам 40% од сметката. Оставил и 40 дена. Да. Да, се враќаме назад Рекламите. после рекламите. Браво, па затоа си ми тука. Да го надополнам. Денеска е пинк ефче. Пинк ефче. Пинк Да не ти Ева, Миро, не Да знам не ми како ќе Ева, немаше функционираш. вака да се да. Добро. И како што ви кажав и на почетокот, и тоа ќе го исполнам, имате по еден пакет
од нашиот спонзор Витаминка. Внатре има се што ви душа сака и се што е најдоброто од Витаминка. Повели победниче, ова е за тебе. Повели Трето ти пласиран. бронзени дечко. Ова е за бронза тебе, која е злато вредна, токму Сега така, више точно делиш така. ти поклони, имаме и ние и за тебе Срце нешто. мое. Еве еден Антик Го Пелинковец. гледам од преска. Да пробаш што е добар ликер. Си сакам добар алкохол, иако ти кажав и преска, дома не пијам, но кога имам гости, кога имам убави луѓе, знам да отворам нешто што ми е поклон. Чуе го за тоа. Фантастично. Фала ти, спремам нов стан и Браво. ти Прекрасно. Со обеќам среќа пред нека. цел аудиториум дека ќе си однесам нови станова. Прекрасно. Да, ви благодарам и на вас. И сакам да ги поздравам и нашите спонзори Витаминка, кои што се дел од Golden Carpet, кои што ја помагаат македонската музика, македонските јавни личности, но и македонските бармени кои што се дел од оваа емисија и од оваа сезона, веќе 6-та сезона или веќе 5-та изминува на Golden Carpet. Ево, повели што вика Витаминка. Па јас ќе прочитам нешто за Цевитана, зашто зборувавме за коктели, пијалаци, може за Цевитана може, нешто да прочитам. Нешто што освежува. Наутро, напладне, навечер, кога и да ти треба освежување, Цевитана е тука. Само размешај и гледај како денот добива боја, вкус и енергија. Пронајди го твојот омилен вкус и дозволи да те понесе бранот на свежина. Лесна за подготовка, совршена за целото семејство. Токму така, Цевитана, ние најчесто дома користиме со нашата фамилија, а верувам дека и вие, драги мои, но морам да ги поздравам моите спонзори Аджико, кои што се вистински пријатели на секое семејство, а верувам и на вашето семејство. Аджико Home Center ги има во Штип, ги има во Скопје, во Рамстор, Гевгелија и Команово. Не заборавајте буквално најдобри понуди, најголем избор, а исто така можам да кажам и за Аджико дека имат и најниски клуб цени. Затоа побрзете, во Аджико може да најдете се на едно место, пријател на вашиот дом, а бога ми и на градина. Аджико, нашите пријатели и спонзори на емисијата Golden Carpet или народно кажано општествено одговорна компанија која што ја помага македонската музика и македонските јавни личности. Повели? Кога веќе сме тука на оваа тема, јас би ги поздравила и Земи Пари, кои што доста време се верни пријатели на Така Golden е, Carpet, така е. кои што се тука за вашите финанси. Доколку ви се потребни средства, сте во очекување на вашата плата, можете да аплицирате за брз кредит до плата, истиот да го отплатите веднаш по добивањето на платата. Тие секогаш нудат достапни, флексибилни решенија, целосно онлайн, брзо, лесно, а едноставно. Самиот пристап и можноста за сите да добијат финансиски средства и фер шанса ги прави лесно достапни и секогаш во право време. Во сите филијали во Македонија најбрзи во нашата земја. Земи Пари, кога и да посакаш. Земи пари кога и да посакаш, најдобри и најбрзи кога ви требаат пари. Но морам да ги поздравам и нашите спонзори Евана, кои што дефинитивно се ова сезона со Golden Carpet ја поддржуваат емисијата и ги поддржуваат сите оние личности кои што гостуваат овде. Така да голем поздрав до Евана како општествена одговорна компанија. Браќа мои, браќа македонци, помина саат време, Војкување убаво кажа дека ќе ни требат уште неколку сати да се докажеме, но ви ветувам дека следната сезона повторно ќе бидете дел од емисијата, ќе бидете дел и ќе бидете наши гости. Ќе биде чест. Да. Мене ми е чест бидејќи си овде покрај мене и ми е чест што токму ти ја освои наградата, токму ти беше победникот, ти беше тој што го заслужи или го заслужи приматот победник на шоуто. Ти посакувам уште многу коктели да направиш. Ти посакувам уште многу желби да ти се остварат кога станува збор за твојата работа и уште многу надпревари, а верувам и знам дека има надпревари кај што ќе бидеш број еден. Така е. Фала ти, си Миро, број. да сме живи и здрави, сите успешни понатака, па се гледаме Ти успешно. Вања имаш некоја харизма која што малкумина имаат. Реално. И многу збориш. Не. Харизма е комплимент. Харизма е комплимент. Ти си еден урбан човек кој што исто знаеш што прави, ја имаш суштината, имаш влезено во суштината на тоа што го работиш. Си еден коктел мајстор или бармен за кој што многу сонуваат да го имат, но ти имаш отворено свој локал во градски трговски центар. Кој што сака да го посети локалот на Вања е во ГТЦ, каде? Над Кино Над Милениум, Кино кажа. Милениум. Да.
и може да ги пробате сите оние коктели. Кај си ти, Срце, да уште нешто да изрекламираме на крај? Ја не сум нигде моментално, сега Следете го на социјалните медиуми, ќе биде гостин кај нас во бар. стартуваме сезонава вака со коктел кетеринг. Сите настани, евенти, свадби, Браво! дендени, било Топ! што. Тоа е супер. Топ, тој момент го работиме. Браво! Имаме опрема, сега Браво! чекаме да ни стигне. Тим сме убав. Добра идеја за пари Коктели, бомбона. Реално? Така да сезонава ја тераме со тоа. Дечки, вие сте ко Бетмен и Робин, останете ми така расположени, добри и се гледа во некоја наредна прилика. Драги мои, вие сте моите. Наистина канете и благодарам што и денеска бевте наша верна публика. Јас сум вашиот Миро Кацаров. Ќе бидам со вас додека можам, така да се гледаме наредната недела во нашиот редовен термин. Ве поздравам, поздрав до моите спонзори Фокаво, кои ќе се грижат за мене во градски трговски центар Први спрат и Промо Италија. Повели. И јас да ги поздравам оние кои што се погрижа за мојот изглед како и секогаш мојот студио Дадар, Азелеа МК и Extreme Nail Academy. Ви благодариме. И јас и Миро уживавме во оваа емисија, уживавме со прекрасни гости, а сигурно сум дека и ви уживавте. Се гледаме. Останете на канал 5. Се гледаме.